Поздрав од Кафе Бар Јард, продолжуваме со серијал емисија за наш град Куманово. Денес имаме многу интересантно соговорника, надам се дека ќе чуете убави работа од njega. Тој е господин Јусуф Љатифи, рекордер по радни акции у Куманово. Радни акции се представлjaјале за тој време у град Куманово право, задоволство и час. Јусуф, здраво живо, како си? Фала прво на покану, супер, мило ми е што сум ти гост. Иначе мала исправка, не сам рекордер, меѓу рекордери сам, меѓутим... Види, ја прошувам пуно луѓе, нова, друга. Вика, слободно може да кажеш, вика, дека Јусуф е, вика, меѓу први 3 шампиони по радни акции. И ја, еве, викам, меѓу рекордери сам, се стои што има разлика од тие сваќања кој, како, што, куде. Јас сам Кумановаc кој највише бија у штабови на овој радни акции, иначе конкретно како бригадир имам 7 акции, меѓутоа како член на штаб, значи штабски трасер у служба на радииште по радни акции 10. Ајде се да почнеме од почеток, да ни кажеш ти за наша публику, куде си роден ти, куде си израснае, у кој дел на Куманово, и твоја приказна е доста интересантна. Па да, знаеш, јас сум роден у село Матејче, 62 година. Татко и мајка живеесва тамо еден период, мисло, негде 65 година се селиме од Матејче, идеме у Бедиње, 67 се преселуваме у Куманово и дефинитивно, значи у Куманово сам у континуитет од 67 година. Живу тој насело кој популарно викамо Титиво населје, у една фамилија која имаше големи падови, успони и така дале. Живот беше таков. Иначе ми како фамилија од 2 родитела сме 6 деца, од кои сме 5 живи. Сега, ако е... Може ево кој да објасни. Поред да почнеме. Еве сега да ни кажеш, ти кажеш дека си роден у диво населје у горе. Јас сум роден кој е чик мало, меѓутоа туе е било многу дружење меѓу деца, играње меѓу мало, и мало една хармонија, едно разбирање, а овие се млади генерации од тој време од сабаја до вечер биле цел ден надбор, едно незаборавно дружење. Па да. Пошто викаш, туе си бие около Чик, значи иста мала. Знам дека сме се пуно играле, да. И кажано, тај хармонија на тие наши генерации постои и денеска, со обзиром дека население туи и тамо нема големи миграција, да кажу, исти сме тие кои живееме тој 40 години, без измене. Живот, да ти кажеш право, од тој време, успоредно со овој време сега у кој живеам, беше многу подобар, затоа што тамо беше најбитно другарство. Значи, оставија сме ги на страну сите оние работи кои ги дели сега луѓе, на поимучни, посиромашни или припадник на етничку групу, политичку идеju, ми бесмо растеретени од сви тие работи. Значи, етнички, политички, како идеолошки бариери кои нас од тој време немаше. Фала Богу, ја и ти се знаеме. Многу одамна, да. Па ја ги време. Да. Така да, добро е, знаеш, и каде човек ги тргне на страну сите оние работи кои може да биде кочница не за нас. Затоа што онај убава работа која нас е усадена, остануе. Него оној што смо ga ми имале да ga пренесеме на млади генерации. Ја ќе направам едну споредбу на оној што денешен родител ga прави у однос на оној што сам ga ја правил. Јас сам ga мојега сина увеја од ден на раѓање, уздружение. Док други бебиња у тој време, условно ги кажано, се игра са по
лулјачки, колевки и така дале, мој син заедно се Смеди идеше у комитет на sastanak. Интересантно беше што една девојка од тој време вика како е тој бебе, у кој нормално девојка док ја држеше sastanak, он не си игра со се с неја. Викам тој бебе сега е татко на две деца. Зашто? Али пренесега оној моје на njega и он е се исто така друштвен, не прави разредбе. Оној што е у денешње време најбитно, фала Богу, каде у моју фамилију она етикета национализам не постои. Значи другари су свите. Човечност е број 1. А кој што е? Унутрашни, тој си негова приватна работа. Јусо, еве, сеќам се кога смо си играле како деца, туе у мало имаше еден Благе, Бацга, вика со Цеце, Мува подоле, погоре Миле седеше, па Маце Писки, тоа се све другари с кои си се ти дружие, нормално јас сам мишио тој дел на Куманово. Ми сме играле фудбал заедно, и македонци, и албанци, и сви други етнички заедници, али смо се увек тежњале да бидеме прави другари. Да, па види, ја ќе ти ги спомнам, тоја беше фудбалска екипа у Малфудбал шампиони. Да. Томе Шац, Иле, Пелета го знаеш. Да, изореден играч, интересантен играч. Да, значи тој беше мултиетничка екипа. Така е. Синалко, Лјоче, Гоце, значи, и они бесвате такви. Значи, не си гледаше кој што е. Битно е да е добар другар и да знае фудбал да игра. Али многу сме ишли исто и у Домина. Домина ни беше главна база ни беше, база за сите спортски активности. Имаше и кошеви таму, игра сме и кошарко таму. Да ти кажам право, во тоа време, еве, ми кад доваѓа смо, ти си постар, добро, у реду е, тие кошеви никад не ги направива и ми кад отиде смо, викам, дај малку да сменимо, да играмо кошарко, оно кошеви, сеќам се еден беше добар, друг беше ненаправен и нема друга алтернатива. Не се враќамо дома, ќе играмо било што, ама мора вишек енергија да го испразнимо на спортско игралиште. Тоа е најбитно. Да. Па види, убаво беше што тамо немаше некое лице кое ќе управуе се свете тој, него ми сами кои идесмо да играмо, успостављасмо серијата. Значи, дошле две екипи, ќе одиграв, ќе се отиде, играв други екипи, а за кој што за кошар кој функционираше од двата коша еден само. Спрема пут што беше, а оној спрема фабрику чик ван функција беше. Чак ли сеќаш ли се колку пати кога ќе доеше некој по тоа време мисли дека бојник некој и викамо дај ме направете го овој кошбе да играмо два на коша. Данаска јутре и остана ненаправено. Ако се сеќаш управител на дом на ЈНА у тој се време викаше Душко Шедуле беше. Он е легенда. Не ни е правија никад проблем. Да. Значи никад не ни е правија проблем. Он само викаше деца играйте се, не кршите ништо само. Ево овој прилику да го спомнеме, стварно човек е бија прав домаќин за дом ЈНА. Да. Увек ние даваја да играмо. Док е он бија живи, док е бија на служба у дом, стварно дом е бија тип-топ. После тој сега, ако отидеш у тој дом, катастрофа е. Етероџунгле е. Нема уништено све. Терен е уништен скроз, оние трибине обраснати од трња, а се сеќам се убаво, и сеќаш се и ти на спортски игри 25 мај 85 година. Да. Кад трибине беа пуни с публика. Препуно беше. Препуно. Не само ми, ако се сеќаш, тој терен го користеше и женска рукометна екипа на Куманово, да, на Куманово, па на Искру рукометна екипа го користеше исто. Едно време. Тој одигра на 65 година или 66 чувени меч Куманово да се пласира у прву лигу, женска екипа и на крај трагично не успева, али ете тоа е една голема историја. Важно е што доваѓа знаеш, у тој дом малтене од цел град. Од цел град. Ако не е дом на ЈНА у тоа време, онда е Соколана.
Да. Или куде гимназија ќе се играше. Значи, Мало, тие да. 3 локации се били ударни у Кумано. Ајде ги спомнам, ти кажа другари кои се од детство биле с вас, овој прилику да ги споменемо. Уф, има многу другари, знаеш, затоа што ја још од мали ноге сам почнаја да бидам активен по вие здруженија, но гаѓи ми така да имам од тој време другари и по Извиници, и по Феријално имаше и од музичко младено Роберт Цветковски Така од Дом на култура, што е после од радна акција Љубиша Николич, што беше да. у гимназију директор, Зоран Величковски долго време беше стручен работник у Младено, туј е Никола Павловски, мој школски, Коки, Куманију, да, Куманију. Боголјуб Тодоровски, Бокче, Тони Слонче, Лутовац, Пилот, знаеш го Пилот, Да. сигурно. Па Добра екипа. брат му Босанац, па Зоран Анџеј Босанац, па брат му Цеко, Синиша Которац, плејада е, знаеш, Много. и цела. Од изнички више Цола, Боки, Африка. Еве да почнем да ги прикажеме овие стике, нормално од твои родители, тако е ga pravimo svaku emisiju. Evo ovaj stika, ovo je tvoj tatko i majka. Ovo je gore kod je divo nasilje. Да. Какви била твои родители? Njena приказка е роман. Затоа што татко ми од негово родно матече, моје родно матече, поваѓа у војску у Сплит. И за време на служење добива тровање и подхитно ga водив у војну болницу у Пулу. Мајка ми у тој време била тамо, болна е била нешто, виделе се, заљубиле се на прв поглед и сега у тој време, знаеш, ипак паси постоества онија мислења, знаеш, она е католик, он е муслиман, ово, но и решив да бегав. Он е хрватица. Да, да. Он е хрватица и решив да бегав. И они бегав од Пулу, бегав за Винковци, каде некои пријатели тамо и дефинитивно враќав се у матече 60 годину. И викам, луѓе кои су се бориле цел живот за нас. Што се работеле татко ти мајка ти? Мајка ми работеше у општину, меѓутоа како е дошла до тамо, тоа е друга приказка. Имено татко ми до 67 година е работеа у Шамицеви. Пошто е вие доста темпераментен, не е трпеа неправду, због галаму што го правеше он, измавав го од работа и практично 69 годину остануе, уствари он остануе без работа, мајка ми домаќинка беше тоа време, ми 4 деца, нема смо што, кидемо да живееме у Хрватско. Бе смо 3 месеца у Запоршичко де Загреб, живеја смо таму, меѓутоа видеа сам мои родители дека не губива работа и мајка ми динамична далматинка на татка ми каже идемо за Белград. И татка ми вика куде ќе идете? Ја имаше 7 години имаше во тоа време. Вика куде ќе идемо Белград, куде тета? Како бе куде тета идемо, куде тета ќе идемо? И стварно отиде сме куде тета, јас сам бија мал, сега не ги памту имиња. Шеф на кабинет не сакаше да не прими и мајка ми почна да вика, тој се сеќа многу хубаво и Тито чу галаму, искочи од негов кабинет, ушто е работа и мајка ми приде му, кажа му такој такој и знам сигурно дека не беше глума, затоа што имаше резултат од светот. Имено мајка му кажа му што како и овој вика како не бе срамота, вика 4 Титова војника немају хлеб да јадат. И зима
шеф на кабинет, телефон, повржuje се с Куманово, давам му телефон на Тита и он се јавља у Куманово, ќе ви дојде брачан пар. И ги чините чари како знаете имате. Ама пошто уопштено Куманово знае својага татка ми како темпераментан, века ќе го примимо женото, мужата не. И тако и да ми добисмо га тај стан, 69 година. Мајка ми се запосли уопштено и практично почнаа оние наши фамилиарни работи да иде горе. Ја многу често викам дека живот е борба. Значи свакодневна борба. Ако се сеќаш од Куманио целотек, уствари сеќаш емисија, викаше бата Симо и бата Димо, живот е школа. Иствано е школа. Кроз живот се учи све. Ја буквално знам што значи да се има и да се нема. Затоа што знае сам да отиду у школу главан. Зашто родител се бори да имаш, ама да немаш. А татко ми, дека му е лесна земја, он се им учија стварно многу, пошто до 74 година не имаа државно работа, што се вика, него беше оној што народски се вика надри писар. За паре пишуеше у општинско архиву жалбе, тужбе, молби и така дале, така да ја све што знам се у смислу на пишување на акти, учија сам од njega. Ali ете, мора да ни објасниш, у тој време да се дојде до Јосип Броз Тито е било стварно многу тешко, а ете ти кажеш дека твој татко и мајка право куде Титу, отворени врата, тоа е многу интересантно, од куде е тој пријателство со Титу, дали татко, дали мајка? Па добро, малце, знаеш и игра улогу што Тито Хрват, мајка ми Хрватица. Значи у тој смисол. Па оно се дереше, знаеш и па мој земјак ово, но и иритиран, знаеш и од тој, мада јас нега сретнаја Тито још еден пут 76 година. У Загреб га се сретна, даде му цвеќе, мада сам, што се вика, 14 години има. Доста пријатен човек е. Ја и сега викам дека има многу работи кои се кажујев за njega и околу njega, мислам дека еден добар дел ги не знае. Сигурно ги не знае. Ево да идемо и со оваа следеќа слика. Тој е татко ми и ја. Ово е негде 64 година и 65 така е прилike. Не, устари 65 година. Над на нашу бившу куќу Матејче. Ali ете, у тој време биш капут, шешир обавезно, тај бија тренд на облачање. Татко ми го пратеше моду, значи, ако го погледнете малце по-добро, жал ми е што тај слика ми не е туја. Оливер Млакар личи многу на njega. Чувани комент, овој новинар. Викам, Оливер Млакар личи на njega, пошто он е од Млакара постар 4 години. Баш Оливер Млакар интересна личност за интервју, ама не знам како е суксес. Не, живе, здравствено е добар. Да. Здравствено е добар. Ќе го тражиме njega да го снимамо преку Skype да видимо. Ево е следеќа слика. Тој смо ми, Ова е цела фамилија. Само момент да видам. Да, само ја не сум на слику, пошто сликам. Добро. Сликам, ово е 76 година. Доле ускут на татка ми е сестра ми, до njega е наш најмал брат, лево од мајко ми е друг поред брат, он е овој се фамилија немачко, и овој е среден брат, иначе припадник на Арама. Добро. Идемо дали ова е слика, ова е твоја мајка. Тоа е мајка ми и ја, у мои фитнес години. Пуну снагу, да. Интересантно е, знаеш, до војско сам бија многу слаб. Многу слаб сам бија, ту имам негде, да, овој ќе виде 76 година,
Така има со проблем у боксерски клуб Куманово, пошто тагашниот тренер на млади Мичо беше. Миче Кожа. Мичо беше. Татка ми беше близък и он беше каже, син ми сака бокса да вива. Така и да, така има са проблем у коju категорiju да ме турив. Значи имаат се афинитети за бокс. Да. Ова е што убава слика на некој. Тоа е куде селско чешмо у Матече, 66-та година е. Овој сам ја, брат ми Башким што е у Немачко и среден брат Фатмир, четврти фали. Играли сте топку на Полјаната, ви што е така е било тоа. Да. Па добро, имаше интересни игри. И мајка ви намачка нешто на лепче и тоа што има вкусните. Нормално. Јас се сеќам дека у тоа време маслац или маргарина, лепче, црвен пипер, малце црвено солче, црвено солче и тереси работа. Нема како сега виршле, крем, не, апсолутно. Тоа што има, тој ќе се. Ово е исто од тај 65-та година, 65-та е. Овдека смо се додатак мајка ми и среден брат. Фактички после овој слику селимо се у Бедиње. А памтиш го тој денеска со кога го збори онеј пат, кога смо се враќале пуно пати у фудбал у 2 сат нека се деси и не може да се разминеме од луѓи, чик искочи, тирапетак искочи, гужва. Да. Викам, не може да пројдемо, а народ река од работа дома. Сега знаеш што, не ме фаќа за збор, ама мислам дека ќе биде оној или враќање од работа на радници или дење. Тоа е било околу 2,5, така е. Негде 4-5 луѓе имало, зашто? Да. Чики Киров е така заедно со биле туја, работества фул и име бесва, бренд бесва во време на Југославија. Сега Боже мој, како што би на тој да наши гиганти биде дужни на други гиганти, немам појма. А ми враќаме се од домина, не може да пројдемо, нервираме се, треба да отидеме од дома, да лучимо, па да се вратиме на игралиште. Да, закажано. И викамо, абе, овие радници што не се трзат сега, ајде да пројдемо, ама оно река људи си иде полак. Тоа е така е било. Не, друго е. Друго време е било, Друго време беше. Сега, ова е исто у наш двор. Многу двор, слика ваша. Татко ми и мајка ми обожаваат природу. Иначе не спомна, ми комплетна фамилија сме били извеници. Значи комплет, од татка, мајко и деца. Комплет. Од 70 година. Додуше, ја почна прв. Ја почна заинтересира ги татка ми, и он се инфицирал, знаеш, од извиништво. Така е. Па после он е вие долго време економ на Сојуз, наш Комановски Сојуз. Сите извиници од тој генерација го знае Мују, само кажи што Мују треба ми тој и тој, ќе ти најде што сакаш. Али Јусо, ти го спомна природу. У тоа време природа била почиста, посмо го чувале, поштувале. За жал денеска овој време малку природу го запоставимо. Слабо идемо на ваздух, не се дружимо, што не е добро. Добро, слушај, пошто се екологију се занимавам долго време, за Куманово збориме. Генерално, уопште Па добро, знаеш, ја у период 86-88 сам бија у Комисију за заштиту на животна средина на младина на Југославија, така и да знам го ситуација каква е. У тој време главни загадувачи на ваздух, да кажем условно, кожара беше и свињарска фарма беше. да, загадива го реку исто. Да, значи процес на производња е таков, отпадни воде иде са директно у Конјарку и Липковку, така и да у тој време загадувач имаше, а сега кој е загадувач? Ни сами. Сами. Значи граѓани, не право делбо, знаеш, на овој било кој друго основу, овие загадуев, овие не загадуев, не, апсолутно да не е. Значи загадувач е граѓани на општина Куманово.
кој директно, кој индиректно, кривицу сносимо свите, затоа што видимо ги тие луѓе, а не ги укажуваме дека не валја тој. Добро, малце и иде оној менталитет наркомановски, знаеш, па ако му кажеш, па ќе ти се заврти, ќе ти каже 300 работи други. Можда и тој иде се овој прилог, меѓутоа викам дека треба да се освестиме. Време друго време ми неа. Да, природа мора да го чуваме, мора. Овај ситуација се вирус малце треба да не опаметиме околу. Допринесе, знаеш, вегетација да се дигне и осеќа се у природу еден нов талас кој треба да знаеме да го сачуваме. Ако не го сачуваме, кој ќе не го сачува? Јусто тога си изборив и обични луѓе и овие интелектуалци. Вика, овоње сега вика жут картон, вика од природу. Следеќи пат, не да Боже, може да биде црвен картон и време е да се посветиме повише на њума. Жут картон, да не чекамо друг жут картон. Вие си у спорт знаеш, Да. црвен картон или у рукомет 2 пута по 2 минута и чао. Ја беше од тие елементарни непогоди и у Краљево и у Скопје и знам што е изфрлила на површину вода од тој нашу немарност, нехајност, незаинтересираност, значи наш однос према природа мора да се менја. Без разлика дали е тој средина у град или ван град. Зашто онакој како се понашаме ми према природа, природа уме да ни врати још полош. Така е. Еве сега идемо дале, ова е интересна слика од чувена школа Вук Караджич. Еве ги твои другари. Па еве редно да ги спомнеме некои луѓе овдека. Овдека класна ми беше професорка по физичко Маре. Да објасниме, Маре, она почина Атанасовска, почината е на Сандета на Лани, на Митета голмана жена. Така е. Мите чувени голман. Да. Она Лани умре на 84 години, мислам дека беше. Изореден педагог. Да, фантастичен професор беше. Друг професор туе насликуе професор Трајан по ликовно, иначе после мене он отиде негде, беше шеф војни одсек. Оцели се од Куманово, оцели се? Не, живи у Куманово. Живи у Куманово, мислам дека е зграда на Моша Пијаде, под градинко. Тој живе. У тој зграду, овдека напред е Валерий Барџич, приватен сметководител, да. Ово е Драган Геро Тромеѓу, ово е Ѓорич Зоран, ово е Бошо Тромеѓу, имаше тромеѓанци многу. Ово е Лилич Славица, она е сега одадена у Студено бару. Ово е Бранислав, они су одселени од Куманово. Иначе овие други су све деца на војни лица. На официри, да, така е било така. Али, оваа слика исто многу работа кажува. Оваа слика е од техничка школа, прва година. Чувена техничка школа. Ти си израснаја таму у Соколански парк? У Соколано, да. У Соколано сум израснаја, пошто како што кажа, 76-ту започнаа се с бокс, паралелно се с бокс, рукомет почна за Куманово да играм. Ово е професор Шандор га вика смо, математик го предаваше. Иначе, туј су Драган Чомбе, бивши директор на Телеком, покојан Манчо, Драган Такси, Зоран Анџич е туе, Мики, Руди, Тони, Никола Павловски, Коки, другачето, друг Зоран. Фала Богу, оној
што може да кажу, сви су живи. Али еве виж, овдека има околу 30 ученика, едно големо другарство е било меѓу вас. Да, ми бесмо електросмер. Имаше не мису околу 30 у клас. Али Техничка што школа е била Ово е Стојанчо, иначе полицаец е сега. Фала Богу, и јас се видя себе. Така е. Али ето ова Боби слика. Бункер е у слику се с нас. Биле сте така другари и ден денеска сте добри пријатели, поштувате се. Па види, бесмо компактни. Значи, договор кој ќе гради, мангупи, јасно. Такво е време. Културни Културни мангупи, мангупи, затоа што е една наша повеска, ке викаше, сакам ве затоа што сте културни мангупи. Ја тражи образложение што значи тој културни мангупи. Па вика, правите си проблеми сами на себе, не на други. И затоа ве ценно. Зашто? Све што си правиш, на себе си правиш. Сакаше да кажу дека сложни смо биле, ако кажемо дека денеска ќе седиме 3 часа, ќе седиме 3 часа, четврти не нема. Ама ќе се вратиме 5 часа. Нормално имасмо толеранцију и од класнога, да го спомнам, тоа беше Митич Милутин. Он ни предаваше македонски, Така е. за жал покојане. После, оној што е симптоматично, јас сам останаја близък со сите професори. Значи, што да сам први како млад, не е променило ништо од наш однос. Поштуемо се, кој се видимо, застанемо, ќе направиме муабет. Да, и мало е, и ден денеска и поштување си трае. Тоа е битно, поштување Да. е битно. Али ете да кажемо дека техничка школа во тоа време била малку потакој да кажу џамбас ученици, али другарство е било неверојатно. Исто. Види, управо тој што кажеш џамбази, Димо директор тоа време беше, Така е. викнаме кој njega у канцеларика, слушайте те. Ако сакате да завршите, тој бесмо трио Зоран Анџич, Боби Бункер и ја. Ако сакате да завршите, разделите се. И јас се раздели од техничка школа у земјоделско отиде. У тоа време када оној што вика са каубојски центар, стварно земјоделска беше. Да, беше каубојски центар. Каубојски центар. Меѓутоа и тамо постоеше си пак дисциплина, ред си постоеше, кој знае, некој га кажа. Јусо да почнемо. Многу млади генерација денеска не знае за овие чувени незаборавни радни акции. Да се у тоа време биде на радна акција е било стварно голем доживљај и узбуѓење е било. Еве јас се сеќам пред да подим на акцију како најмал тега на 15 години у Сарево, ја не сум спаја 3 ноќи од радост. Идемо да работиме на радна акција у автобус пред комитет. Татко, мајка, другари, пријатели, испраќај, незаборавна работа. Па да, знаеш, и тој беше нешто што сага смо да го пробамо свите. Да кажу, ја почна 76 година, спремаше се бригада Христијан Карпош. Еве га Маријево. Маријево 76 година, меѓутоа ја беше многу слаб, така и да командант на бригаду не ме зема. Ама оно што викаш 3 дена не спиеш, ја не сум спаја 3 дена, ја месец дена не сум спаја планирајќи како да отидам. И пази, свак не е мога едулене, селекција е била. Имаше припреме. А конкуренција е голема. Да, имаше припреме, така и да јас се сеќам дека тога на припреме сме били околу 170 души. А идев само 50. Да. Така и да ја не испуни условно кажано, така и да дозна дека бригада од Плоче ќе иде на акција и на пропутување ќе биде кроз Куманово. И мале да земев 4 njeni бригадира од Ниш. И ја на автопут, пошто се седу туја близко до автопут, искочу и чекам. Стопирам, отиду на радна акција, мој појма нема куди јас. А викам ти, оние доживле ќе отидеш таму, по еден
другачи режим на живот. Значи има одредено време на спање, едење, на работу, слободни активности и слободни активности се интересантни. Ја заврши радио курс 76 и 77. Оно што не мога да го научу 76, ја го доучи идуќу годину. И јусто да објаснимо на овие наши млади генерации, станување е било се бају 5 сат, а радни задачи на 16 години станеш у 5 сат и имаш задачи. Кидеш тамо кој ќе копа, кој лопату, кој воду ќе носи, кој ово, кој оној. Работало се, ред, дисциплина, али како личност се градија, да бидеш здрав човек, способен за живот. Одговорност се ствара, значи, однос спрема работу, задачу коju го имаш. Да кажу, јас сум 77 Еве го 77 исто Мариево, Да. Ово е покојник Коска. чувени. Љупчо Коска, издивник. Да. Овдека ga црта смо знак наш. Кој се овде на слику може да ни кажеш, еве ако се сеќаш? Ако виду, овај девојка е Нада, Добро. она е иселена. Овој развиени билдер овдека сам ја. Ово е наведнате Рмуш Јован. Знам дека додека ја нешто чепкаше туја, он ми добацуеше. Овој овдека е Шане. Туја су и уште Мочан, знаеш го, овој Мочана, Гаце без прсти, што беше делегат, Сокол, Нада од Младинов беше туја. Ево тоа што го зборев смо, копач и мора се работи. Да, овој уредуе смо одвод на воду околу павилјон. Иначе видели се туја не. Нормално еден од спонзори фабрика Искра беше, пошто на мајцо не пишуваше. Ова е наш павилјон, отуд нас е павилјон на бригадо Владимир Периć Валтер од Сараево и Бежиград од Љубљано. Тие три бригаде дека бесмо најблиско, дружеле смо се оно што се викаше на големо. И ради тој наше дружење јас сум често пожаран, бија скоро сваки други дан пожаран. Да, пожарство е било тегото време, кое траеше по 2 сата. По 2 сата, да. Еве го овај елитна екипа. Да. Плачковица 78 години. Плачковица. Јусо, ја предлагам едно работа, еве с тебе разговарам, ке чуе граѓани. Да направиме едно изложба во културен дом. Ја имам 20 слики од акцију, ти имаш 20, оној 20. Да направиме едно изложба во културен дом, да стои повише време, да гледа граѓани и овие млади генерации што се биле радни акции. Па види, ми сакасмо и Еве ја ќе дам слики мои, да. Идеја одлична. Ми сакасмо по повод 5 години од здружение наше да направиме изложба, меѓутоа вирус не фати, така да се тој све пролонгира. И сакасмо, знаеш, управо у тој смислу да се направи изложба и после да најдеме некога спонзора, монографија да се направиме. Да остане траен документ. Документ, да. Иначе, кој е све туја? Илјади се луѓе се прошени за овој низ радни акции. Овдека е, еве га, Бизе у водовод работи. Жико, куде автобуску станицу, овој трафику има. Овој Желјко, Веле од полиција, Мице Глусац, Зајко. Мице ДБД. Да. Зајко еве га туја, Мице тега туја. Радко у Шкорпион што е. Така е. Зоран Величковски, после Коки, али не Никола Павловски, забримо га презиме. Ово е Гане. Знаеш га Гане? Да. Знаеш га Ганета. Мира Стојковска. Мира, да, новинарка. Да, Мира Стојковска е туја. У тебе туја. Куманово што беше. Овој за време га сега име беше на рентген у болница у пензија
после Фета Кондурџија, Исмаил исто е туја, Драган се брата му, како беше име, поиманјам сега, Шане беше исто туја с нас, Зоран Николовски, има ги много генерации. Шоп е туја, Ау, Драган Даце Шоп. Да, и он е бија многу Да. по акција. Драган Шоп и Зоран Жучо се смене, значи трио, палестинци не вика свак. А памтиш ли Кажи. што се дешавало на радни акcije, добро, тоа е како една у наводнице непријатна успомена, некој кога заспиеше на пладне, па му тури од шибица оние Кибричиња. Моторчиња да вози. Моторчики со ноги да мрда и му запалив и добро, и мало и шале и тие. Тоа е све шала, Па колку и знаеш. мало гитара, серенада. Еве баш конкретно спомнага два пута Шанета. Ја и Шане на Мариево спие смо двојцата на курни спратови. Како е на кревети, да. Лепени кревети. И свак вечер он на мене, ја на njega, он на мене, на njega, и се е крив друг некој. Кој не сам ја, он е. Да. Меѓутоа тоа е шала, нормално дека не смо правиле некои работи сега да ги изгориш стварно човека. Иначе имаше и други варијанти, штампарска боја за гештетнер. А памтиш На што се хартија. дешавало? Дојдемо од Расу и викам, а уморен си, викам, не сем да заспiju, ќе ми запалив доле моторче, ќе возу, ќе ми тури кибритарке и шеташ натам, најамо да не заспиеш, ако заспиеш ќе ти запали и викаш, терај. Имало и многу други бои работи, еве, например, пишување, па тие театарски представи, па едно, па друго. Не, па види, некој мисли дека ми смо само иште тамо, или само да се дружимо, или само ќе копаш тамо, ќе фрљаш земју, ќе товариш овој или онај. Апсолутно не. Значи, свак се е могаја да се најде себе у било што. Ако го интересирае спорт, има спортски терени, спортски активности си мало. Ако си од област на култура, затоа што свака бригада имаше обврску да има референти за културу, информатику, идеологија, спортски активности. Све. Значи, за све си имаше. Ја имаше тој природну ману, што убаво пишуеше и црташе, така да увек сам бија у штаб, увек сам цртаја зидне новини, билтени сам правија. Еве, баш на овој акцију, док свите ужива со, ја правеше билтени. Да. Ево, ова е Вуковар 85 годину. Ова е бригада од Палилово, од Београд. Јас сликам туја, фотограф сам ја фактички. Иначе, овој фотографија го чувам затоа што Палилуци бесва стварно фантастија. Ова е втора смена. Не, устари, прва смена е. Прва смена е. Бесва фантазија. Добри другари, друштвени и оно што се вика поштуествате, иако не си од нјено бригаду. Акција како акција мене ми е многу мила, затоа што туј сам бија 3 месеца. Прво смено беше у состав на бригаду Братство Единство Куманово Приштина Сурдуица. И после тој командант на акцију задржаме у штаб на акцију беше 2 месеца. И искрено кажано тоа е едина акција како штабовац у кој сам зимуваја плату. Значи хонорар си имаше. Да направиме една разлика, еве дешавало се, тој стално е било, 3 месеца врđеш акцију, јуни, јули, август, 3 месеца не доваѓаш дома, родители не се секира, вика, дете ми е тамо, нека работи, ќе биде здрав човек, ќе биде способен. А сега пратимо го дете, на 2 минута вртимо на мобилен, куде си, дали еде, дали пиво, дали си гладан, дали си жедан. Тоа е било другачие размислување и на самите родители е било. Да. Ја ga кажувам тој сега многу често, пошто и сега има радни акции, мада у намалену форму. Тоа е пред све работа до довербу на родител спрема дете. Јас сам бија и по 2-3 месеца. Али мои родители не се имале потреба да се бринев, затоа што знаев дека јас сам тамо и тамо. Умеја сам многу пат да отиду, да не кажу куде сум. Кажемо,
Јас сам почео 86 година од Ѓердап на Крк, а успут сретнуи го бригаду, нашу бригаду која иде на Кумровац, и ја по грешку отидо за Кумровац. И после 15 дена на разглас ме вика, имаш телефонски разговор. И ја викам, кој знае дека сам ја одека? Никој не знае. Јас сам почен на сасвим другу страна. И најнормално отидуju и прашуju тамо тога на разглас, викам, кој ме тражи? Вика, твоја мама. Како бре моја мама? Твоја мама. Значи, мајка ми е предпоставljala куде сам. Чим не сам тамо куде сам поче. Така е. Пошто се јавила тамо, кажале, не е дојден. И умеѓу време на Сузето Младен, така беше Суза, Да. на Суза го врти и каже, а да не знаеш Јуско куде е? Вика, да, на Кумровац. Еве го оваа акција Копоник 88 година. Еве, убава фотографија, убаво дружење. Кои се овдека видели на слику? Туј Мојте смо ми кажеш. заедно бригадири Куманово и Ариле. До мене е Марија, Добро. после овој се збрадуе Шилјо од Арилску бригаду, овој е Горан од Режановце, Срѓан од Режановце, Клеца га знаеш? Клец чувани, да. Еве га Клец. Ова е Мира од Смедерево, виш нима го зорви. Мира од Смедерево. Али еве ги имам Од позади Иско. Копоник, убава шума, лепота. Овдека беше населе у интернат у Брус. Иначе овдека смо заслужиле свите пофале и од штаб на акцију, Награде. посетине и секретар на младино на Југославија у тој време, куде ми се 19 пионира у бригаду, бесмо у среде, значи треći, куде првопластирана бригада ни бега само 50%. Да. Али еве да објаснимо, у тоа време имало е награда ударничка значка и пофалница. Да. Да го земеш у тоа време ударничку значку, да кажу сега грубо, мораје си да работиш стварно многу, да не употребу груп израз, многу јако, многу квалитетно и на крај добиеш го оно што си го заслужија. А имало некој да не добие ништо, меѓутоа нешто добиеше у тоа време ударничку значку, беше некако многу на цену, привилегован човек и така даје. Добро, види, значи, како у сваку работа, вреднување на труд. Има некој кој целу акцију, 2 декада, 3 декаде, у континуитет работи потпуно исто, нормално, значи зависно од физички предиспозиција и можности на свакога човек. Јас сам знаја да даду ударничку и на човека кој физички е најслаб. Да. Али тај личност ми се ангажирала цел месец у континуитет. А кој ти е ударник, ако он 3 дена работи ударнички, а 20 никако не работи. Да. Па имало и жалење зашто овој земаа, зашто не знае. Па погледни се себе човече колку си ти работај. Што си сработај? Ништо. Како ништо не си сработај. Еве Значи, исто Краљево 2016 година. Да. Ово е за време на Маренду, иначе тој е Ора Краљево, која интерно сегаше Ора ние Фора. 2016 година туја работе смо на расчистување од последица од поплаву која беше у тој регион 2015 година. И беше многу. Значи, одводни канали ги бесва затрпани тотал. И ете што сака да каже оној што го ми у наш жаргон викамо доброволно работно ангажирање. С доброволно работу на околу 100 бригадира бесме туја. Куманово? Не, Куманово, туј е Бела црква, Обреновац и Краљево беше А од Куманово колку души бесте? 15. Ете, виж. Покажале сте едно големо хуманост да помогнете, да. Значи, за временски период од 14 дана изчистени су 2,2 километра одводни канали. За жал, сега е па у Краљево поплава,
Ја ги се јави на наши другари од Краљево, ако има потреба од работно силу, ми сме спремни Да свакоме помогнете. да отидеме. Ете виши, тај традиција од тој време си се негуе, останала свест на луѓе дека каде е најтешко мора да се помагамо еден или други. А да види, интересантно е тој што днта кад се враќамо за Куманово, у Скопје поплава. Днта, значи. Да. Ми директно од Краљево се практично 12 сата паузу продолжуваме у Стајковци. Еве И- Стајковци. Да, у Еве. Стајковци продолжуваме. Јутре ден другари од Краљево и од Белу цркву доаѓав у Скопје да помагав. Ете, тај Значи традиција, солидарност. солидарност. Солидарност измеѓу нас изградена. Отише смо да помогнемо, ми имамо потребу за помош, они се дошли каде нас. Еве, да го прокоментираме во слику. Стрежево, лани 2019 година. Да, ово е Јас наша сам бија на бригада. Стрежево у акцију. Ми поише работи смо на рек Битола доле. Да, тамо се работало. Да. Не види, ово е од одбележување на 40 години на Стрежево. Иначе за нас акцијаши од Куманово многу битна акција, затоа што прво сојузно признание, најголема сојузно признание за акцијаши, плакета Велко Влаховиќ освоена пш на Стрежево 79 година, ќе го спомну и прва жена командант од Куманово, Нада Димитриевска, Пепи го викасмо ми. Така е. Она беше командант на бригада. Тој се биле и Джелјо, и Бил. Джелјо, чувени Памтиш Джелјо, ги, да, да. памтиш ги. Кои се вие на слику да ги спомнеме ако Момент, само овој су наши млади акцијаши. ова е помлада генерација со вие. Помлада, Добро. ова е нова Нова генерација. генерација, од тој старо е туја Желјко. Нема, Желјко е туја, Драги Шоп беше туја, ово е Сашка, ово ни е гост, иначе наш амбасадор на пријателство у Шведску, Ике, иначе скопјанец е, акцијаш од бригада Коцеметалец. Али еве, да поведеме малку и за наше Куманово, Зелено Куманово 2017 година. Многу хумани акции направи ти, меѓутоа мора да кажеме дека у наш град, а ти ќе потврдиш дека још увек немамо доволно еколошку свест. Ви направите едну убаву работу, неодговорни луѓе све растори. Да. Ово е у рамки на проект Зелено Куманово 2017, финансиски помогнат од Фондација Сивика. Иначе проект оценет како најдобар проект на ниво на држава за 2017 година. Одека го правиме заедно со соработка и координација со Општина Куманово и јавно предпријатие Чистота зеленило. Одека сме извлекле негде околу 40 тона смет од реку само. Меѓутоа, оно што е најжалосно, после 3 дена ситуација се враќа на првобитно стање. Значи, не се работи од тој дали некој сака да исчисти реку или не. Мора се работи повише на свест, мада и тој тешко иде, ali се надам дека на дан луѓе ќе се паметува дека тоа што се направи добро мора да се чува. Па види, многу е жалосно што некако или не сакамо да сватиме дека нешто не е на онога, него е наше. Нема моje, твое, наше си е тоа. Само за пример ќе кажувам, ми сме у период од 2018 година направиле негде 61 акцију на споменик Костурница. Јутре дан после наша акција отиди слободно ќе видиш дека како да не е чистено ништо. Тамо су засадени над 11.000 садници од наша страна. Оној пат беше да ги проверу, људи мои, едва сам избројаја 70. Едва. Значи, обстанати 70. Или чиста среќа е што трава е толку израсната у тој дел каде сме пошумувале, да ги е скрило, сачувало го е фактички.
Еве, ова е ударнички викенд, селено Куманово 2017 година. Овој су бригадири од Мушка работа. Да, мушка работа, а и жени работи. Браво. Тој е наш исто амбасадор на пријателство од Нови Сад, Вукица Ерделјан. Ово е, ако добро виду, наша легендарна професорка Јагода Така е. и бригадири од Лопаре со овај. Лопаре, Република Српска. Еве овдека има други слики. Ово е Ниш 2018. Ово е една, практично една мини акција с акт на подпишување на спогодбу за соработку с клуб на бригадири од Ниш. Ово е една историски чегар, едно изварено место. Иначе симптоматично е тој што бесмо захвални на клуб на бригадири Ниш што избрасване да склучимо спогодбу за соработку, затоа што они имам стварно јак критериум околу тој се с кога ќе се работи, како ќе се работи. Има одредени критериуми кои треба ми да ги испуниме фактички, Да. за да склучиме спогодба. Ево, насмејани лица, убава фотографија, Нови Пазар 2019 година. Да, тој на Нови Пазар работно апсолутно најдобра бригада. Значи, у поглед на извршување на работни задачи на трасо, ОРБ или МРБ, кумановски акцијаши, апсолутно најдобри. Ово се сте кумановци. Не, Мешано е ова. наша бригада е мешана. Има доктор хирург иначе од Велес Никола, најстар учесник на радна акција с 75 години. Командант на нашу бригаду Ненад Белош од Панчево, наш члан е. Ово е Нева од Целје, наш члан исто. На акцију еден од најмлади учесници Јована, девојката забригува го име е од Виницу, Сашка, наша Кумановка, Стефани, Симона, Ивана. Исто и овој од Нови Пазар, иста работа. Да. Значи, куде имаше да се работи најтешко, туја беше уклучена бригада од Куманово. Ali ете, Јусо, овие акции на некој начин и далje се негуе, поштуе и мислам Од дека Краљевајте. треба да се размислува интензивно да се овие соработки продолбочуе све више и више. Види, мора да спомну овој, затоа што обичајно не некако кумановци не Гледам дека многу си узбуден, сака да кажеш нешто. Нас кумановци не третирав друг дел на овој на нашо статко мало зимгичко другачи не третира. Знаеш ли Треба да го покажеме овој слика. колкава е гордост? 2 недели покрај химно на земју организатора. 2 недели одма посењува да се свири твоја химна. И да заедно стоимо устав мирно, да душе ми кумановци с руку, кад се свиреше наша химна, сви руку на срце. Така е. Пошто ја ги кажа, људи, кад ќе почне наша химна, покажите дека стварно си го сакаме свој земја. И рука на срце. На срце, да. Така. Браво. И што е, оно е најбитно, да го ми поесмо нашу химну, наши домаќини, збор по збор научи се, па почна со и они да го појат. Ете. Кад се сака Јусо, све се може и тие соработки може још више да ги зближи во овие народи и нека си трае тоа с години. Ова е Крива Паланка 2018 година. Да, тоа е за нас една добра успомена, одлична успомена, затоа што наши другари од Паланку кажалемо на градоначалника на Паланку дека у Куманово има здружение кое работи тако и тако. И градоначалник на Паланку ни се јави и замоли буквално не замоли да дојдемо и да заедно с нини
акцијаши промовирамо акцијашко волонтерство. Одека работе смо буквално цел ден, али стварно исчисти смо доста. Така да градоначелник беше толку одушевен да кажа нема проблем кад год ќе ви треба паланачки акцијаши, само на мене ми се јавите, ја ќе стргувам. Одека пишува кумановски акцијаши, а ја ќе додадам кумановски акцијашки шампиони. Од мене, ете, убава слика. Ово е стајкот 2018. Ово е одбележување на 2 години од поплаву Скопско, се градоначелника на општина Гази Бабу, иначе мој добар другар Борче Георгиевски, тега беше гости и председавачка на Совет на општина Куманова Атина Мургашанска, куде да кажеме дека и Атина е била на акција. Да, учесник е. Била на акција, да. Телиблата учествувала. Тако е, 83. Здружение како здружение доби признание, меѓутоа и свите учесници од Куманово добисва признанија за захвалници. Али тоа беа ужасни поплаве, невидена катастрофа, али ете, санира се. Не, види, има ужас е ужас, стварно. Да. Ми отидесмо меѓу први, а вратисмо се задни. Али многу беше лоша гледка, многу... Ете, тоа што го збориме о природа, направи голему штету, али изгубува се човечки живот и тоа е тоа. Тој што е уништено, што да кажем, кад бесмо на овој прославу, Борче ме замоли, значи, да кажем нешто, викам, људи, доволно е тој што го читам у ваши очи. Значи, свак збор е излишен. Тој су погледи на захвалност. Значи, на наша хуманост не се плаќа. Него е доволно некој или се збор, или се поглед да ти каже фала. Јуство, повеќе да на сад збориме за акција, ја мислам дека може да збориме уште 5 сата најмалку. Еве сега овие исто твои едни подраги слике, да ни кажеш кој е овој? Овој су оној службено да кажу најмлади чланови на Здружение Кумановски акцијаши, унука Аурора и унук Арон. Чека сега те прашам. Унуци су најголемо богатство. Апсолутно. Они викав некои паре, богатство, али унуци нема цену. Не, јучер су отишле куде другога деду у Србију на гости, и да ти кажу право, и ја и жена и дома свите осеќаме едно големо празнено, знаеш ли. Меѓутоа животот они се душевна храна. Да. Морална, тоа е енергија, знаеш ли. Ја колку на терен се сработу да се заморок и ќе отиду дома, стварно сам уморан, меѓутоа за нима увек сила има. Дава ти мотив за живот. Да. Еве го исто и ова слика. Да. Интересантно е, многу се сака. Тоа е најважно. Многу се сака. Аурора е пред Арона 2 години. Фантазија. А у продавницу ќе улегнеш да го купиш нешто и она одма пружи руку Арон. Значи и за njega. Да, еве Ово е син ми. Иначе дипломиран инженер по информатику, програмер е. Куде работи он? За приватна фирма работи. Добро. За овој приватна фирма работи. Задоволен е, да. 2 деца. Убава работа. Ја викам фала му. Тој се тражи денеска многу, да. Знаеш, затоа што у време кога дојде да се жени, ја и жена планирасме што да правиме, како да соберемо, свадба е скупа. И он само кажа, ја од вас само тражи да уживате. Рестот се мое. Браво. Еве, да го закружиме, ова е групна фотографија. Ето им е оној што се вика фамилија на купче. Да. Сви сме си туја. Поштовање. Нормално. Ја викам за све што сам, ај условно кажано, даја на невладин сектор,
морам на жено прво да го кажа фала, затоа што увек имала разбирање. Уствари она е знала, пошто ја имаше еден мал период кога направи едно паузичку, па вика човече иди бре таму ангажирај се што не си за дома. Зашто не можеш да седиш дома. Така да викам поддршка на фамилија е многу битна. За сите добри работи во живот основна значи ступ фамилија. Е фамилија, да. Алисо, ти денеска работиш у Чисточу, ти си еден од главни мотори, ако можеш да кажеш, Чисточу, неуморан си, работиш, многу си вредан и јавно предпријатие Чистота и зеленило ти е благодарно за тоа што го даваш максимум сваки работен ден кога си на работа. Добро, сега големи зборови кажа. Јас сум чуo од други. Големи зборови кажа, не, пази, значи сите работоводители заедно с менеджерски тим, с радници даваме максимум од себе. Значи не може да кажу дека јас сам тој кој највише ќе дава. Ја давам у рамки на мои способности и јас сум ограничен, јасно, затоа што имам многу предуслови за да бидеш успешен у момент. Значи, ми, оној што можеме да сега сработуваме сега, за жал, викам за жал, постои едно јавно предпријатие за комуналну хигиену, а милион загадувачи. Фактички не може да постигнемо све у однос на оној што би требало. Јусо, фала ти, јас се надам дека млади генерација ќе извлече некои поуки од овој наш разговор. И еве, ја на сви мои гости ги кажую една порука за млади генерација, па еве и ви да се обратите до млади генерација у ваше лично име. Види, најбитно е за младу генерација, пошто увек е проблем слободно време. Увек е проблем. Значи, како да се организира слободно време. Ќе биду пристрасан, ако нема да биду пристрасан, ако кажу, ако не знаете да сега искористите слободно време, дојдете кај нас. Ми ќе ви го организираме. Куде Кумановски акцијаш? Куде Кумановски акцијаш. Затоа што ми нудиме стварно многу и од аспект на дружење и на работи кои сакав да ги видим. Затоа што ово е само еден мал дел, а верујте дека имам над 1000 слики од наши средбе по бившу екс-Југославију, куде оној дружење и меѓу ветерани, иначе ми сме едни од главни иницијатори да на тие акцијашки средбе нема само ветерани, но и млада генерација. Треба они да се дружи. Треба оно што ми сме го доживеале, ми што го доживуваме, да го пренесеме на нема. Сега тој шемо го тера Охрид, тој шемо сега го тера и Велес, и Штип го тера, Лопаре го тера, Ниш го тера, Краљево го тера, Нови Сад го тера. Значи, акцијашко волонтерство како едно ново движење, овие нови услови на живот, полека се шири. Иначе, тој што викам, ако не знаев да си ги искористи време, нека се дојде куде нас. Затоа што Кумановски акцијаши има своји чланови у Бразил, има у Шведску, има у Шпанија своји чланови. Значи, ми сме едино здружение на простор на Балкан, кое е расширено на сите континенти. Да, имamo заинтересирани и у Азију. Отом па. Фала ти, Јусо, ќе се видиме друга прилику. Ете, толку за денеска, поздрав од КП Бар Јард и останете с програму на ТВ+.